Во интервју за грчката државна телевизија РТ1, председателот на грчкиот парламент Никос Вуцис вели дека е оптимист дека годинава може да се дојде до решение за името. Вуцис вели дека заинтересираноста на меѓународната заедница да се реши спорот исто така создава позитивен момент, што е истата порака која ја повторуваат и македонските власти. Ова прашање беше одложувано долги години. Ова е важна шанса за негово решавање што може да се искористи. И јас сум оптимист. Сите се заинтересирани за затворање на ова прашање, особено Европската Унија, НАТО и соседните земји. Во врска со спротивните ставови што ги искажува Панос Каменос, лидерот на Независни Грци, не очекувам проблеми и ќе биде постигнато владино единство и парламентарно мнозинство во врска со евентуалниот договор за прашањето за името. Синоќа после средбата одржана на претходно ненајавена локација и време во Солун, на министрите за надворешни работи на Македонија и Грција Димитров и Кодзијас, Министерството за надворешни работи соопшти дека двете земји очекуваат на 17 јануари медијаторот Метјо Нимиц да постави основа за решение за спорот. Предходно и вице-премиерот Бујар Османи, кој исто така беше во Атина, најави дека се очекува медијаторот Нимиц во Њујорк да стави конкретен предлог на маса. Телевизија 24 дознава дека во оваа фаза на преговорите, со свои предлози до медијаторот, активно учествуваат и македонската и грчката страна. Денеска во Скопје, вице-премиерот Османи се сретна и со Геновева Руиска Лавера, директорка за Западен Балкан во Генералниот директорат за соседство и проширување на Унијата, и вице-премиерот меѓу другото порачал дека се отворени редовни канали на комуникација со Грција и се очекува на крајот да се резултира со атмосфера на доверба во која ќе може да се затвори и прашањето за името. А влијателниот руски вестник Комерсант анализира дека Македонија и Грција се блиску до договор за спорот со името, а конечно решение ќе доведе до сериозни геополитички промени на Балканот, бидејќи Скопје ќе добие повик за членство во НАТО. Вестникот наведува и дека конечниот договор за името може да биде постигнат веќе следната недела во Њујорк и затоа новата рунда преговори може да биде клучна.